И добро дойдете во првиот клип, прв клип на FIFA 15. Денеска играме, денеска правиме клип кои пет ствари кои мрзам кон FIFA 15 Ultimate. Во клип на FIFA 15. Во прв клип на FIFA 15. Денеска правиме пет ствари кои мрзам кон FIFA 15. FIFA 15. Ја да започнеме. Например, когда бегувам, некој мора да ми Задржавање топка на противник. Кога влезам во FIFA, треба пак да се логирам. Това е ужасна ствар. Мене не се е полна FIFA. Хайде, не. Хайде, мое интересно. О, не, пак морам да влезам. Пак морам да се логирам. Не. Пак ли морам да се логирам? Сега повтените. Ла-ла-ла-ла-ла! Не. Айде, сега половина час ке се логирам. Час ке се логирам. Сега тога се логирам. Най-глупа ствар сега, пошто ова, о не, идеме на пета ствар. Пета ствар, тоа се FIFA коинци кои никој не може да ги купи. А тие колко се... Ово е Джамбо Реар Плеер пак кој вреди 400 000, 700 мегапак, добро.
I ovaj Premier League 1, Premier Gold Pack, od 450 koji košta 90 ljudi. Ovaj Premium Bundesliga, znači dobro je. I ovaj Gold Upgrade. I red. I red konsumacija pekova koje samo se dobiva, to nije kartičke za obnovovanje ugovori, za lekovanje i fitness i menjanje pozicije. I to beše to za sve za ovaj klip. I dobro da jeste vo prv klip na FIFA 15. Deneska pravime klip koji 5 stvari koje mrzam oko FIFA 15 Ultimate.